Следуваат три содржини поврзани една со друга. Кратко интервју со министерката за надворешни работи на Шведска, првична анализа на Балканскиот барометар, историја за исклучително слабата заинтересираност на младите да гласаат на избори. Заеднички содржател за сите е Европската унија и перспективата на Македонија за членување. На ова е фокусиран и краткиот разговор на Владимир Мирчевски со шефицата на шведската дипломатија Маргот Валстром, која во 2 мандати беше и еврокомесарка. Еднаш кога председател на Европската комисија беше Романо Проди и втор пат кога начело на комисијата беше Емануел Баросо. Minister, thank you for this interview. Thank you. First of all, government is hoping that by the end of 2018, Macedonia will be able to start accession negotiations with the European Union. Is that possible? Well, it all depends on the reform efforts and if things are sort of carried out the way that is set out also in the accession process for the European Union. So it depends very much on what happens here. But I think it is important also to keep the issue of enlargement and the future of the EU relation with Western Balkans, to keep it on top of the EU agenda. And I think we just have to look at it, and that's Sweden's position. We have to look at it as a win-win option. You know, if we can see prosperous, peaceful countries that economically and socially develop, that will also benefit the rest of the European Union. And it will ensure also security for us. The name issue, we know very well that this has been standing in the way for progress, also versus EU accession and so on. And I think it is so important what they are trying to do now as neighbors, both, of course, with Greece mainly, but also how the government here reaches out to Bulgaria to try to create another kind of neighborhood. And of course also ultimately finding a way forward on the name issue, because to us it is something that we cannot fully comprehend because we don't have all the historic background or the sort of the sentiments sort of connected to all of this. So it's difficult for us to judge or even say too much about it, but I think the right way is to do exactly what they are trying to do now, to make a contact with and a political dialogue with Greece and see if there is a way forward. If it is a practical one, if it is to agree to disagree on certain things, but try to solve a practical problem at the same time. I applaud that. Why is President of the European Commission Jean-Claude Juncker lately speaking of Serbia and Montenegro in European Union by 2025 without mentioning Macedonia and Albania? I don't know that, why he chose to formulate his speech the way he did, but I think it gave, at the same time, it gave more hope to all the Western Balkan countries, because there was a time when the idea was, or the signal was from the European Union, that there wouldn't be any enlargement or any new member states from this part of the world and this part of Europe in the nearest future. So I think at least there was he managed to give a kind of time frame and new hope to countries in the Western Balkans. Did and to what extent European Commission, whose member you were in 2 terms, played consistently its role in the enlargement process? In Macedonia's case, we witnessed how European Commission and some of the enlargement commissioners kept silent about democratic decline in the country. Mm-hmm. I think we have to stay committed, and we have to stay engaged, and we have to follow the procedures and the process very closely. And I think we have to be there as a really close friend. And as you know, from a close friend you can take the truth as well. You can hear some difficult and inconvenient stories as well, and maybe some good advice. You have to look out not to do that, and keep on track to making sure that
the reform efforts are directed towards creating a better situation for the citizens. It is not for the Commission, it is for the citizens of this country. And to keep focus on that throughout the process. We are a number of countries that insist to move it upwards so that we show that we are, over a longer period of time, engaged and committed to enlargement. Equality between women and men is a fundamental aim of Swedish foreign policy. Is foreign policy still a man's world? You came from a debate on gender equality here in Skopje. How do you assess the situation in Macedonia? Only 15 mayor candidates, women, on the forthcoming local elections. I think it has improved lately with a better representation of women in the government and at other levels, but it seems more difficult to get women represented at the local level and at the mayor level. And I don't know enough of exactly how that plays out and why that is. But of course, it has to reach down to the mayor's level as well. And maybe there are something in the conditions, I don't know. But I think I can only applaud the fact that there is public announcements and public declarations about doing something about violence against women, to make sure that there are quotas that will be respected, and that there is a political will expressed very clearly, because then you can hold also politicians accountable. Thank you very much. Thank you. По интервјуто со Валстром, направено денеска во Скопје, се селиме во Брисел, каде доцна попладне беше објавен Балканскиот барометар. За ставовите на граѓаните на Македонија за многу прашања, споредени со перцепциите на жителите на другите балкански држави, од Брисел известува Александар Димитриевски. Секој втор граѓанин на Република Македонија смета дека земјата ќе стане членка на Европската Унија во следните 8 години. Половината сметаат дека тоа ќе се случи дури и до 2020 година, а останатата половина смета дека најдоцна тоа ќе се случи до 2025 година. Овој податок е само еден мал дел од огромниот број на прашања и одговори во последниот Балкански барометар. Статистичко истражување кое што ги мери мислењата на граѓаните, но и на бизнисмените во Македонија, Косово, Албанија, Србија, Босна и Херцеговина, Црна Гора и Хрватска. А резултатите покажуваат дека граѓаните од сите балкански земји, со исклучок на Србија, веруваат дека во следните години нивната земја ќе стане членка на Европската Унија. Оптимизмот е уште посилен кај бизнисмените. Највисокиот политички представник од Европската комисија, кој што беше присутен на презентацијата, во овие трендови препозна дека токму чекорите на Европската Унија влијаеле да се зголеми оптимизмот на Балканот. In Brussels, we consider the recent positive developments in the Western Balkans. We consider that the positive developments have provided renewed reasons for optimism for the region's future and its accession perspective, and that chimes very well with the message by President Juncker at his State of the Union address only a few weeks ago. The President sent a very powerful signal to the Western Balkan countries, confirming the EU's unequivocal support for their enlargement perspective. The EU door is open to further accession to all countries of the region once the countries concerned have met the criteria. That's not new, but it needs to be said, and that's exactly what happened. So the EU of the future will have more than 27 member states. На универзитетските професори од Виена, Владимир Глигоров и Ведран Джихич, не се согласија со ставот дека постапките на Европската Унија наеднаш донеле нов демократски бран на Балканот. Нивната аргументација беше дека зголемувањето на оптимизмот се должи од зависноста на Балканот од Европската Унија, и тоа пред се во економска смисла. If you think of what we got from this 3 years of surveying public and business people in the Balkans, you see a steady improvement
both in satisfaction and even more in expectations, though from a very low level still. But expectations of business people actually were quite high, to my opinion in any case. But that is going to run against this year's reality, which in fact is not good at all. They were expecting a different year than they actually got, especially if you look at the performance of certainly the most important, economy in the region, which is Serbia, which is going to have a growth rate hopefully at about 1.5% of GDP this year, and Macedonia, which is paying a very high price for the democratization efforts this year. We see a huge amount of democratic and EU mimicry, pretending, saying, but basically having no fundaments for it. So a huge amount of democratic mimicry. What is then the goal? Is the goal to get the Western Balkans to be, looking at the economic numbers and figures, to be a Balkanese Singapore? So this is not democracy, one-party system control, but then you have a flourishing economic system and competitiveness? Or is this the EU with the new wind in the sails? So if we speak about the future of the EU, and if we look at Juncker's State of the Union, then we have to make some ultimate decisions by the European Union in order to get the situation and the guys in the region to start moving towards that direction. Како што кажав и на почетокот, истражувањето мери и стотици други параметри. Во голем дел граѓаните на Македонија се во просекот со останатите земји во регионот. Но ние издвоивме неколку кои што се специфични. Например, жителите на Македонија покажуваат најмалку локал патриотизам кога се во прашање странски компании и производи на странски компании. Најголема е подготвеноста во супермаркет да се избере производ кој што не е од домашно потекло. Но од друга страна, драматична е разликата, споредено со другите земји, колку граѓаните на Македонија не ги сакаат бегалците ниту во својата земја, ниту пак сакаат нивната земја да им помогне на тие луѓе. На прашањето дали кога владата купува со државни пари, треба исто да ги третира и домашните и странските фирми, во Македонија има најнизок економски локал патриотизам. Дури 39% од испитаниците одговориле дека третманот треба да биде ист, што е значително повеќе од втората најтолерантна држава по ова прашање, Албанија. Македонските граѓани имаат 2,5 пати полиберален став од најпатриотите за прашањето, жителите на Босна и Херцеговина. Заедно со жителите на Албанија, населението во Македонија е најрасположено во супермаркет да избере странска храна или пијалок, кога во понудата има и сличен домашен производ. Во регионот сме и меѓу првите кои мислат дека влезот на странски фирми на домашниот пазар ја подобрува ситуацијата на потрошувачите. Додека граѓаните во Македонија се најотворени во регионот парите да ги трошат кај странски фирми, во исто време се и најголеми противници парите да им се трошат за бегалци. Македонија е единствената земја во регионот каде се малцинство оние граѓани кои сметаат дека државата треба да им овозможи еднаков пристап на бегалците до школство, работа во јавен сектор или домување. Дека државата треба да помага, позитивно се изјасниле само 47%. Втори, најмалку расположени за државна помош се граѓаните на Хрватска, но сепак мнозинство од 60,7% смета дека треба да има државни мерки. Најалтруистички настроени кон бегалците и раселените се жителите на Косово. Дури 86% сметаат дека државата треба да им помага. Резултатите секако се реакција на тезите кои во секоја земја ги пласираат политичките партии, медиумите, невладиниот сектор. Но добар одговор за одбивноста кон бегалците од непознати култури за Македонија нуди и самиот Балкан барометар. На прашањето што е најважно за да напредуваш во животот, анкетата понудила 5 можни одговори. Најчестата опција која ја заокружиле во Македонија со 35% е да ги познаваш вистинските луѓе. Наспроти тоа, само за 22%
Успехот доаѓа со напорна работа. Младите од Македонија на возраст од 18 до 29 години имаат најпозитивен однос кон Европската Унија и главно таму ја гледаат својата иднина. И тоа го сакаат веднаш и сега. Малку се заинтересирани за учество во домашниот политички процес и заменување на работите овде. Петар Клинчарски анализира зошто едва и секој петти на оваа возраст во земјава гласа на избори. Секој петти гласач во Македонија е млад. Низ бројки, 370.000 луѓе со помалку од 29 години имаат право да влијаат на исходот од изборите. За споредба, со толку гласови се добивале и избори во Македонија. Но вообичаено, само 20% од младите на возраст од 18 до 29 години ќе го искористат правото да гласаат, што е далеку помалку од просекот кај повозрастните. Po ne mendojmë se duhet ndryshojnë shumë gjana, значи do ne një udhëheqje shumë e mirë mund ndryshojë edhe të ardhmen e njëri më të qëndosh edhe më перспективе. Сечиев глас вреди, така да сечие гласање може да смени нешто во животот, така да исто има. Vlerë mund të ketë nëse ja japun votën atina që tamam e meriton. Nuk votojnë njerëzit drejt. Po mund edhe politika mos jetë drejt, pra sistemi politikës. Има една страница, се вика јазгласам.мк, ќе кажете баш ова, дека има програми на градоначалниците, дека може да гласаш. Разговорот со овие студенти во Тетово го направивме додека една друга група млади ги убедуваа своите врсници да гласаат. Си мендони që votimi juaj mund ndryshoj diçka, domethënë në qytet edhe në këtë qytet. Do të ishte mirë që të shkonin në faqen atje edhe të jepni mendimin tuaj, rregull? Faleminderit. Gjatë, mund të shpërndon disa flara, që janë për disa informata për ta votuar. Lehtësisht hyni atje edhe të jepni mendimin tuaj. Në rregull? Ke faleminderit. Волонтери од проектот Информирај се, биди активен гласај, со денови водат кампања и на други места. Бидејќи како во Тетово, така и во Скопје, неголемиот број млади не чувствуваат дека правото на глас е и моќ да направат промена. Искрено јас си кажувам дека ќе излезам на гласање само заради тоа да не ми го искористи некој друг моето гласачко право, инаку не знам дали колку би можела да променам нешто со тоа. Требаше да помине многу време за да се слушне гласот на студентите, инаку институциите и државата и општеството како целина воопшто е многу глуво за барањето на студентите, за правата на студентите. Па да, сега глас би променил нешто. Државам се дека не. Не, многу, ама се надевам дека идна да. Според истражувањето на невладината организација Nexus граѓански концепт, апатијата кај младите гласачи извира од нивните проблеми, како невработеноста и незадоволството од образованието и здравството. Така половина немаат интерес за политичките случувања, а повеќе од 80% сакаат да ја напуштат земјата. За Афродита Муслију, токму директното информирање е еден од начините да се разубедат младите, дека нивниот глас прави разлика. Резултатите кои што сакаме да ги постигнеме е да го зголемиме бројот на излезост на младите, некаде на околу 15%, но тоа не е нешто најбитно. Само да се зголеми бројот на младите да излегуваат да гласат, него на нас не се потребни и квалитетни гласачи. Што значи тоа? Тоа значи дека пред младите воопшто да излезат да гласаат, треба да бидат информирани. Требало да ги прочитаат програмите на своите кандидати од својата општина. И на тој начин, кога ќе ги прочитаат програмите на своите кандидати, ќе можат да направат разлика и да гласаат за онаа програма која што ќе биде од нивен интерес. Обидите да се мотивираат младите гласачи за овие избори продолжуваат и на најпопуларниот медиум за оваа група луѓе – интернетот. Невладината Nexus изработи страница на која ги има сите програми и на актуелните и на кандидатите за идни градоначалници. Друга веб страница пак помага секој да ја пронајде најдобрата политичка понуда според неговите лични убедувања за, например,
урбанизмот, екологијата, па и верата и етничката припадност. Според координаторката на овој проект, Лура Положани, барем за локалните избори младите неретко може да се збунат. Интересното со локалните избори е всушност дека сите партии и тие партии кои можеби во централно ниво испаѓаат како подесно или подцентрално, во овој случај се сите повеќе на левата, значи во левичарска некакво мислење, кога доаѓа до нивните документи, нели? Зашто ние ова методологијата е лимитирана во документите што можеме да ги најдеме и во само кодирањето на партиите кога тоа беше достапно. Што значи тоа е дека ние тука не ја следиме имплементацијата на овие идеи, туку што викат овие партии во нивните програми. Дека политичките партии лесно може да ги збунат и оние млади што излегуваат на избори, е докажано и со студијата на Институтот за социолошки и политичко-правни студии. Например, 40% од младите имаат и крајно десничарски и крајно левичарски ставови за одредени прашања. Оние што сакаат барем да зборуваат за политика, не сакаат да учествуваат во неформален политички ангажман надвор од партиите, како невладин активизам или волонтирање. Една од причините за тоа може да биде што кај нас се уште политичките партии го доминираат политичкото во земјата, значи главни актери на мобилизација и главни актери за кои што се мисли дека се најмокни, највлијателни во земјата се уште политичките партии. Голем дел од младите во студијата во други при одговори на други прашања споменуваат и дека нели вработувањата и другите и можностите за напредување не се водат баш по критериуми на заслужност, туку по политичките врски се доста важни. Па затоа гласањето на изборите можеби е поттикнато и од некои вакви мотиви. Професорот на Универзитетот на Југоисточна Европа, Вели Креци, сепак не се согласува дека односот на политичките партии кон младите е клучен за нивната абстиненција. Вината тој ја гледа во образованието, кое не стимулира критички однос кон реалноста. Нема средина каде што младите ќе сакаат или ќе бидат вклучени во процесот на формулирање на политика. Политичкиот процес многу е битно самиот индивидуален или индивидуалец или као заедница да бидат вклучени не во донесување на одлуки, него во формулирање на самата политика и само со организирање на ниво на локално или на национално ниво, за да организирате да направат лобирање во однос на тоа да се чуе и гласот на таа популација во однос на проблемите. Најдобар пример во последните години дека гласот на младите е глас на моќ се студентските протести од пред 3 години. Упорноста и масовноста ја победија намерата на власта да им воведе државен испит. Таква се чини и упорноста на младите волонтери кои ги храбрат своите врсници да гласаат. Но ќе им биде потребна и масовност на гласачките кутии, за барем да се обидат иднината која си ја гледаат пред се во Европа, да ја реализираат дома. Нарете уште една пауза, а по неа е историјата за луѓето со оштетен вид.